Првиот официјален состанок со рускиот пратеник во НАТО по скоро две години ја истакна длабоката поделеност меѓу исток и запад околу украинската криза и иднината на европската безбедност. Ова вчера го оцени генералниот секретар на Алијансата Јенс Столтенберг, додавајќи дека двете страни наскоро пак ќе се сретнат. Состанокот на Советот НАТО-Русија, кој е своевиден форум за нивна соработка, траел 90 минути, повеќе од предвиденото, а се разговарало за воените активности на Алијансата и на Русија. НАТО и Русија имаат длабоки несогласувања. Со овој собир тоа не се промени. Сојузниците во НАТО остануваат цврсто на ставот дека нема враќање на практичната соработка доколку Русија не почне да го почитува меѓународното право. Но ние ќе ги задржиме отворени каналите на комуникација, изјави генералниот секретар на Алијансата Столтенберг. Тој додаде дека во време на големи тензии е особено важно да се има диалог за да се намали ризикот од воен инциденти. Уште пред средбата, Столтенберг оцени дека таа не значи почеток на нормализација на односите, додавајќи дека практичната соработка со Русија е суспендирана во 2014 година и оти НАТО спровел најголемо засилување на колективната одбрана од крајот на студената војна. Советот меѓу Алијансата и незиниот непријател од студената војна, всушност официјално не е суспендиран, но последен пат пред сегашниот се состана во јуни 2014 година. Прекинот следуваше по руската анексија на украинскиот полуостров Крим. За време на средбата беше потврдено дека ние не се согласуваме со одговорноста за кризата во и околу Украина. НАТО сојузниците упатија силна порака дека не се согласуваат кога Русија се обидува овој конфликт да го прикаже како граѓанска војна, рече Столтенберг, кој сепак ја нагласи важноста за целосно и брзо спроведување на договорот од Минск, односно почитување на прекинот на огнот, повлекување на тешкото оружје и целосен пристап на меѓународните монитори за да ја надгледуваат ситуацијата на теренот. Столтенберг најави можна нова средба, но постојаниот представник на Русија во НАТО, Александар Грушко, изрази доза на скептицизам во врска со тоа. Ако ситуацијата се сврти кон позитивна агенда, тогаш зошто да не се одржи уште еден состанок? Проблемот е во тоа што во овој момент ние немаме позитивна агенда, рече Грушко. На состанокот се разговарало и за блиските средби меѓу американските и руските сили на Балтичко море. Американски воени и официјални лица изјавија дека на 12 април два руски воени авиона извршиле агресивни прелети во близина на еден американски ракетен брод во меѓународните води во близина на брегот на Русија. Советот НАТО-Русија беше формиран во 2002 година. Освен сегашниот прекин, тој беше суспендиран и во 2008 година по краткиот воен конфликт меѓу Русија и Грузија.